Како се најде дрвото паднато во вашиот двор? Во нашиот двор ние седевме дома и кога слушнавме као земјотрес одеднашка и тоа паѓање врз кровот. Пошто дрвото беше близок, комшиите пријавија четири-пет пати да доаѓаат да го исечат, пошто дрвото више беше старо, не знам колку години тоа старо дрво. Пријавија, никој не земал мерки за тоа. И дрвото падна као земјотрес, ене кровот ми е искршено горе, таблите, едно 15 табли ми се искршени и од собата и од шупата. Кој е надлежен за случајот? Побаравте ли дрвото да биде исечено? Побара комшииве, комшииве побарава од овие што се парко Изренило, они не дошле. Три-четири пати ги излажа, ќе дојдеме, да, може и повеќе пати они пријавија, они не земаа никакви мерки. Има ли повредени при падот на дрвото? Повредени нема, среќа тоа што нема повредени. Колкава е штетата? Штетата ти викам едно 15 табли ми се искршени и натре зидовите ми се испукани од куќава. Ќе поднесете ли тужба против Паркови Изренило? Да, јас ќе поднесам, лично јас ќе поднесам. А соседите? И они мислам дека ќе поднесат. Колку куќи вкупно се зафатени? Две куќи. Мојата и на комшикава.